Две години успешна работа, две години дружба и многобројни реализирани активности во повеќе области. Денес Совет на млади при Општина Штип на свечена седница прослави две години постоење. На денешната седница ќе презентираме еден проект кој што ќе започне наредната година. Таа е со цел да ги разбуди лидерските способности кај младите и проектот се нарекува „Секој лидер е артист“ и токму учесниците на тој проект ќе имаат можност да се натпреваруваат во тимови меѓу себе и победничкиот тим ќе има можност да учествува на меѓународен форум. Со оваа седница сакаме да заокружиме работата на Советот на млади за 2015 година, да им се заблагодариме на сите млади кои што беа досега дел од Советот на млади, бидејќи без нив и без нивното учество Советот на млади немаше да биде таков како што е. И еве, многу пати потенцирам дека Советот на млади на Општина Штип претставува пример за останатите совети во Република Македонија и ги мотивира и ги охрабрува во нивната работа и се надеваме дека со таа мисија ќе продолжиме и во 2016 година. Според членовите на Советот, Советот на млади претставува еден заеднички глас на младите и медијатор кој ги пренесува нивните барања и идеи, токму до оние кои можат да ги решат нивните проблеми. Советот на млади претставува советодавно тело на Општина Штип, воедно ќе се изразам и како катче каде што младите може да ги изразуваат своите идеи и секако да формираат младински политики. За моето долгогодишно, односно двегодишно искуство во Советот на млади, можам да кажам дека не постои идеја која што не може да биде реализирана и таква која што е невозможна за Советот на млади. Работиме во име на младите на Општина Штип, секако остваруваме идеи и едноставно сме тука за сите оние кои што сакаат да се приклучат и секако да ги креираат своите младински политики токму преку Советот на млади, односно да ги остваруваат своите идеи. Советот на млади примерно претставува тело кое што ја подига свеста на младите за одредени проблеми, кое што ги интегрира нивните проблеми во работењето на Советот на млади и воедно тоа работи на решавање на истите проблеми. Тој исто така работи како мотиватор, да ги поттикне младите и да им каже дека вашите проблеми не се единствено ваши, туку дека се на целата заедница и дека вие имате некој што може да ви помогне за вие да ги решите истите. На оваа свечена седница по повод две години од формирањето на Советот на млади се зборуваше за досега реализираните, но и идни активности, на кои акцент ќе биде ставен повторно на едукативни и квалитативни содржини.